Поздрав, ау! Поздрав на сите дечки, Лаки со вас, само што станав уцпајни и затоа ме таква коста. Не ми се љутејте. Иначе, здраво, како што гледате, денеска снимаме како изгледа еден мој ден сам во станот. Значи, што треба да правам сам кога сум во станот, поради тоа што Цимерот си оде за Охрид. И рачунајте, сум сам во станот, банкротиран, без пари, без јадење. Кики, потврди, виж. Бегај, бегај од камерата сега. Без јадење, без ништо. Сакам да ви покажам отприлика еден пур тур, еден сиромашен тур, шо и как. И успеав да тргнам камерата, мислам, Кики од камерата. Значи, одам да ви покажам низ што живеам моментално. Почнувајќи од фриждерот, немам ништо за јадење. Рачунајте, пари ќе ми стигнат за два дена, што значи два дена шо ќе јадам, не знам. Тоа што ми има оставено шпагети и среќа можам да јам шпагети. Оти не се фокусира, леле, дечки, морам да си купам нов објектив, пошто овој е фиксен и ќе морам со ръката цело време да го поправам. Да, телефонот ми се палне тука. Кики, бегај од таму. Одамна не сум влогал така. Садавто не ми се измени, пошто сношти јадех нудли. Ми остана тенџерто и бунелта и ножици, пошто се чувах кесенцето со зајтинче што беше и ги извалях ножиците. Тие садове ми се таму измиени. Ја ми го аквариумот со рибата. И не знам колку сум јас во фокус, пошто, нели, како што кажах, е дефокус камерата, фактички не е дефокус, него е фиксен објектив и не знам дали сум во фокус. Али ќе си купам сега и објектив што е автоматски. Не објектив што е фиксен, него мануелен, што може да дава автоматски фокус на тела и за да не биде со фиксна далечина, него да може и со зум и со унзум. Немам интернет веќе седми ден поред, иако тука штраке, ако направиме рефреш, он е црвено и нема интернет, пошто не ни е платен. На телефонот користам 4G и немах интернет. Не знам зашо покажувам темница, треба мене да ме гледате. На телефонот имах 4G кој што го користев до кај 26-ти и од 26-ти до вчера, до први, немах никаков интернет, пошто го истроших. Така да на компјутерот немам интернет од 17-ти, од 18-ти и затоа не стримум, али ќе се врнам со Fall Guys стримове. На TikTok едино објавувам видеа, пошто само за там имах интернет, али веќе и там не објавувам, пошто немам интернет. Што значи, мислам, сега од први имам, него немах пет дена. Што значи, заследејте ме на TikTok, Лаки Царе 1, се враќаме јако на TikTok. Е, сега, се враќаме и со видеото. Компјутерот не ми е уклучен, како што кажах, долго време, заради тоа што нема интернет. Празен е станот, пошто Цимерот си оде. Моментално се си врнах ов гивгилија што имах, пошто и јас ќе си одам некај август. Али небитно. Е, сега што ни останаве да правиме кога сме сами дома? Немаме светлина, ама ќе влеземе во вецето. Ауч! Ќе влеземе во вецето. Видејте ма колку ми коста уцпајне исчапатана. Затоа, пошто нема вода, ние сме должни да го пуштиме бојлерот. Од тука, знам оти е многу светлина, пошто морах да појачам од објективот за да се виде тоа, пошто таму е темно, се пушке бојлерот. Се гледаме и ние, дека ќе мора да се фокусираме. Точно така. А дали ако ем поблиску и ако се фокусираме ќе изгледаме по-влогерски настроени? Слика за тамбнејл, ама рачуни не наспиени. Е, сега, пералната е завршена. Значи, пералната е завршена. И се што ни останаве е да спростриме тука. На закачалката. Јас ќе одам да ги спрострам руапте, а вие тука чекајте ма, идам за помалку од 10 секунди. Можда за помалку од 20. Кога заврших со воа што ги спрострих руапте, јас ви кажах оти сум многу брз, одам да ги оставам на тераста за да се сушат и се враќам по камерата. Се враќам по вас, уствари, да ве гледам. Леле, се изгуби. Само да седнам и да ви кажам уште два збора. Се враќаме, тука сме со видео. Не знам зашо ми се тресе камерата, ево, Кикина. Ја, немој се качила горе. Да, јас сум на плажа моментално. Не, шала на страна, во видео се вика 24 часа преживувам без храна, сам и без продукти и услови за живеење. Така, луѓе, ќе чекам да се стопли вода, успат ќе одам да прочитам некоја поезија. Иначе да, почнав да читам поезија. После ќе ви ги покажам книгите кога ќе се избањам и тоа е тоа. Се гледаме за брзо. Сепак реших пред да читам поезија, пошто немам што да правам, да ви покажам книгите што ги имам, да прочитам нешто за тоа време додека се стопле водата, пошто секак немам што да правам додека не ми се стопле водата за бајнање. Така да, да ви покажам книгите што ги имам, па после ќе се бајниме. Гледајте што имам земано за читање. Буквално кога ќе отвориме, чекај сега. Кога ќе отвориме ваа полица тука, има многу книги и морам да се качам на креветот. Значи на креветот, пошто нашиот фиксен објектив не ни овозможува да фатиме се во един кадар. Има неколку книгички од кои вие се поезија, вие немам појма шо се, никој ги немам читано од вие тука. Значи, од тука ништо немам читано. Што значи, шо те е на тебе? Така сакам одоздолу таму да се напике, 100%, ама јас затоа ќе ја фатам и ќе ја фрлам таму. Бегај. Затоа сега ќе се земеме кога се преминува во е. Значи, кога се преминува во е, what the fuck. Ето, кога се преминува во е. И успат и Кики ќе ја земам. И ојме да читме. И кога ќе седнам да читам, да ви прочитам една поезија, пошто одвонка се слуша и клима и се, вие мора мене да ме слушате преку телефонот, што значи кога се преминува во е од Александра Димовска, ќе ви прочитам, пошто сум на 27-ми роден, ќе ви прочитам на 27-та страна што има, ето ми се скинала некоја страна, небитно. Ќе ви прочитам на 27-та страна што има и успат одам да ја прочитам цела оваа поезија, пошто немам прочитано, а сакам да ја прочитам. На 27-та страна има една поезија, една кратка песничка која што се вика Трага. И јас сакам ова да ја прочитам и да ви кажам отприлика општо според мене мое мислење, само тоа молим не ми се кини страница, мило. Ето така. Слушај сега, значи вика така. Остаток од душа, длабоко на дното од внатрешноста. Пепелната трага се претвора во копнеж, копнежот во болка, болката во непоколеблива вистина. Се протнала таа помеѓу мене и сликата за да ја предизвика поранешната слатка зависност. Поетот пате, значи поетот пате, има некој што пате она по него. Ето, и сега ќе одме до Силбо да ја купме бурек со сирене да се смире момичката. Чао. Одам да читам. Моментално пуштив лајв на TikTok. Значи, моментално пуштив лајв на TikTok и сега ќе ги поздравиме тие што се на TikTok. Дечки, ако сакате поздрав за YouTube видео, можам да ве поздравам тие што сакате поздрав во видеото што ќе излезе на YouTube, на влогот фактички на YouTube што ќе го објавам. Ќе ми биде мило ако сака некој да биде поздравен, зашо да не. И многу се нервирам, пошто ово е фиксен објектив и не може да има зум он зум, туку морам фокусот да го местам, али тоа е тоа. Значи, поздрав има до доста од луѓето. Поздрав до Тоше Сахинов, поздрав до Футмк, Паула Цветанова, Даниел Веселинов, поздрав за Јакимовски. Значи, ова видео ќе иде на YouTube. Не знам зашо не се фокусира, ќе направам скриншот и ќе ставам во видеото, али моментално ме гледаат 85 души. Фак, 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 го заклучих телефонот. Го заклучих телефонот. За жал. Така да, луѓе, поздрав до сите што сте на стримот. 7500 лајкови и за 100 viewers. Да, се гледа на камерата дека имам 100 viewers. Фала ви многу. Значи, како што гледате, седнавме да јадеме, али пошто немаме друго, лебот од замрзнувач го извадивме и ќе јадеме леб и шеќер и вода, нормално. Како што гледате, имаме ring light, пошто ако светнеме, гледате дека само нема ова, не работи, значи ламбата ни е прегорена, нема ни ламба, уствари. А иначе морам да го затворам прозорот. Oh my God, леле, леле, види, види, леле, рупе, види. Oh my God, леле, а листата, бе. Боже, сачувај. Боже, сачувај. Не знам дали има фокус, ам да и преберам рупе. Во време е ненормално, бе. Не знам што му стана на времето, ама бура преслаба ненормална има. Значи, не знам што да кажам. Јас сум да јам леб и шеќер и рупата нек се суша тука и тоа е тоа. А за времето ќе му ладиме што ќе правиме. Иначе, вајно спат требаше да одиме на протест пред владата, ќе протестирале и тоа да го снимам, ама ето, времето ми стои и нема да дозволе да се сниме и да се оде на протест. Иначе, дечки, вонка маме ебе. Значи, толку многу што врне. Не знам што да кажам. Не дај Боже да отворам џам. Видејте. У, и тука врне. Ла! Ништо не се отвара џам. Мора да видите, бат. Гледај што се дешава. Чекај. Работата не можете да видите заради тоа што, види, види што се дешава. Ова е ненормална работа. Ова е ненормална работа. Кажи им, мори Кики. Кажи им, Кики. Значи, ќе јадме, го завршиме лајвот на TikTok, како што видете, поздрав тие луѓе добија во лајвот. Вода уште не е стоплено во болерот, затоа сега ќе јадме лепи шеќер. Иначе, кој нема следено на TikTok, заследите ма, Лаки Царе 1, секој ден правиме лајвови и се дружиме, се смеиме, објавуваме видеа и се тоа. Сега ќе јадме лепи шеќер, јеби га, толку имаме. Затоа и видеото е така, 24 часа преживуваме, Stranded Deep да играх, поубаво ќе се најадах риби, барем ќе јадах така лепи шеќер. Макар што не судам, убаво е лепи шеќер да се јаде. И јас нек не си јадех лепи шеќерче. Дали сакате да има part 2 од во видео? Цел ден јадиме по ресторани и кафичи и кафани и се курчиме. Саках да одам вајн пред владата, нели, како што кажах, ама ето времето ме заеба. Не е тоа тоа што беше кога ти преги пороен дожд, многу јако што врни. А се збра, се договорија. Џабе. Така јас да сум ќе се изнервирам, ништо не правам. Полошо е така од кога се договори, сега ти упропасти еден дожд. А ти ќе престане, па ќе ми и не там ќе снимам с камерата и TikTok лајв, па ќе се правиме интересно. Кога ќе почнам лајвове на YouTube, фактички прво ќе почнам лајв на TikTok, да собереме луѓе и од таму директно ќе се префрлиме 70, 80 души колку сме, директно ќе се префрлиме на YouTube. Е, сега колку од тие 80 души ќе се префрлат на YouTube, не знам. Ама се е ќар, 10 души, 10, 15, 15, ма разбираш, се е ќар. Така да ќе видиме што как. Не знам колку се гледам, али додека, нели, сум најаден и веќе заврших со работа и немам што да правам, ќе земам мојот втор апарат кој што не слика, него снима, Canon EOS 450D. Исто така тука имам една малечка ствар која што се вика кругче, јас така ја викам, кругче, и ќе направиме фотосесија, после тоа ќе направиме рил, дека ќе биде објавен на TikTok и на YouTube. Е, сега, за оваа работа ни се потребни апаратот, како што кажах, кругчето и ring light. Да, и ring light. Ја го ring light. Што значи, јас ќе ве оставам тука, чисто да видите за што станува збор, иако нема шанси така да сниме, пошто таму иде светлина и ќе испадне ко ти силуета, пошто светлините иде, а објектите се темни внатре, али не битно, битно ми ја сфаќате поентата. Значи ќе го клаеме во тука. Јас одам да го наместам апаратот и воа. What? Не сака да застане. 5 hours later. Океј, небитно, јас ќе го наместам. Небитно, ќе го наместам, јас ќе го снимам рилот и се гледаме за брзо. И да, уште една работа забравих, а тоа оти не врне вонка, што значи ќе одиме на протести, ќе снимиме што ќе се дешава пред владата. Значи, моментално само што, не се треси, плиз. Добро. Значи, само што испаднам од бајнајне, значи, како што гледате, сум уште афроамериканец, со афро коса. Се заебавам, шала на страна, се избајнах, си кладех крем на лицето, си кладех лосион, се што ми треба за против акни. Иако не многу ми помага, али небитно. Што значи, моментално пече слнце, сега ќе ви покажам. А ние одиме на протест. Не одолговлекувам многу да ви го покажам времето. Гледај го времето вонка. Види го какво е времето. Пече слнце, бат. Јас само што се дојдев, не знам колку ме гледате и колку сум во фокус, ама цркнен сум, фул гладен сум и фул ми се јаде. Фул немам пари, фул немам што да јадам, фул ми се спие. Едина работа што ми се исплаќа е да си легнам и утре кога ќе ми пуштат пари да јадам, или уште као подобра работа или една среќна работа, шо на ПТЦ најдов 10 денара. Да, Кики беги од камерата. На ПТЦ најдов 10 денара, ама за 10 денара не може ништо да се купи во продавницата. Едино да одам до ова што е СЕМ карта долу со Знам со батето и да го замолам ако може за 15 денара да ми даде едно кесе смоки, ќе му ги платам во понеделник кога ќе ми пуштат пари, пошто неделя мислам дека не работам. Така да тоа е тоа за ова видео, доколку ви се допадна, оставете лајк, комент, субскрајб. Пишете ми мислење ваше за видеото во коментар и дали да снимам као исто као што бев денес, само што као купувам се, расфрлам пари, јадам свашта, се по свашта купувам за пиење и тоа. Тоа е тоа, заследете ме на Инстаграм и на TikTok, Лаки Царекс и Лаки Царе 1. Чао, чао.